Зад секое исчезнато дете стои семејство, заедница и иднина која е прекината. Тишината околу ова прашање е дел од проблемот. Време е да се прекине, велат од невладината организација Новинари за човекови права. Исчезнатите деца не се невидливи деца. Никогаш не треба да се заборават. Секое исчезнување на дете создава траума во семејството, а потоа и колективна траума во општеството. По повод Меѓународниот ден на исчезнати деца, од невладиниот сектор потсетуваат на предизвиците во националното алармирање за исчезнати деца. Целта е, како што посочуваат, да се дискутира за можностите и предизвиците во процесот на законско усогласување и потребни измени во насока на унифицирање на систем на национално алармирање за исчезнати деца. Апелираме на овој ден ниту едно дете да не биде жртва, односно ниту едно дете во иднина да не исчезна. Значи, за нас и едно дете е преголема бројка. И во тој контекст, нели, сакаме да продискутираме со сите одговорни институции за подигање на системот на повисоко ниво, односно на активирање на национален механизам. Само колку за илустрација, во Европа 250.000 деца се пријавуваат како исчезнати годишно, тоа е еквивалентно на исчезнување на едно дете на секои 2 минути. Од невладиниот сектор повикуваат на заедничка севкупна алармантност по однос на ова прашање и следење на меѓународните пракси во обидот за спречување на исчезнувањето на децата. Мора да се најде национален механизам кој што ќе биде законски регулиран, за да знаат сите по кој протокол ќе постапуваат кога ја споделуваат информацијата. Да, медиумите се едни од главните кои што помагаат во решавање на ваквите случаи. Во Македонија постои систем на исчезнати деца „Најди ме“ во форма на веб страна како еден вид Amber Alert систем. Функционира на македонски, албански и ромски јазик.